Општинската изборна комисија досега изработила, значи, од вкупно 79.711 гласачи со право на глас, кои се запишани во избирачкиот список, вкупно гласале досега 9255 гласачи, или во проценти изразено 11,61%. Гласањето се одвива нормално, значи нема никаков проблем во сите гласачки места. Очекувате излезноста да се зголеми, релативно мала е цела Полошка општина, значи секаде претпладнево слаб одзив споредбено со други избори. Добро, тоа можеби подоцна ќе има поголем одзив за следниот прес кога ќе биде, значи, за 17 часот и тогаш имаме и подетални информации за ова. Имате ли некои луѓе што не можат да се најдат на избирачкиот список? Дали има такви дојави од избирачките места? Има едно, два, три случаи што се јавија досега, меѓутоа тие се пратени до подрачното одделение на Државната изборна комисија и тие ќе ги верификуваат истите и ќе се одлучи за нив. Ова е единствениот пропуст кој што ги има досега? Да, досега само тоа е.